Добар ден, вие следите на новата епизода на магазинот за родителство 0+ месеци. Одвикнувањето од пелени носи море од предизвици, многу мокри јавишта, постојано пресоблекување и чистење. На родителите има потребно големо трпение и упорност. Кога да се почне со одвикнување од пелени? Кои се најчестите родителски грешки и како да се избегнат? За тоа летниот тренинг кај децата разговараме со доцент доктор Силвана Филипова, логопед. Бројни се предизвиците во раната адолесценција кај децата. Се случуваат телесни промени, желба да се биде со пријателите наместо со семејството. Тоа е период во кој се колебаат меѓу зрелоста и детското однесување. За раната адолесценција и родителските предизвици разговараме со професор доктор Марија Ралева, психијатар за деца и млади. Разговорот ќе го проследите веднаш по џингулата. Како родителите да проценат дали е вистинскиот момент за големиот чекор, транзиција од пелени кон нокширче? За нова тема денеска разговараме со доцент доктор Силвана Филипова, логопед, специјалист за порана интервенција во детството од Центарот за рехабилитација на патологија на вербална комуникација. Докторке, добре ни дојдовте во студиото на Телма. Поздрав гледачите. Денеска имаме баш интересна тема, која мислам дека многу малку експлоатирана по медиумите. Така, луѓето веруваат дека е подобро што порано децата да се откажат од пелените. Дали е правилен овој став и постои ли вистински момент што би им одговарал подеднакво на сите деца? Овакато летниот тренинг представува една пресвртница за секое дете и голем предизвик за поголем дел од родителите. Зошто пресвртница? Затоа што детето кога ќе го совлада тоа летниот тренинг, тоа веќе станува свесно за сигналите кои што доаѓаат од мокрашта бешика и од цревата, односно станува свесно за сигналите кои што доаѓаат од неговото тело и потоа е поприемчиво, посвесно за да учи други вештини. А предизвик за родителите затоа што посебно за оние родители кај кои што верува дека ова ќе се одвива спонтано, многу лесно, дека ова тема е банална, дека тоалетниот тренинг е нешто лесно што може спонтано да се развие кај децата. И кога ќе најдат на првиот предизвик, не знаат што понатаму. Тоалетниот тренинг представува само една алка од совладувањето на целокупниот процес на хигиенските навики, кои што треба да се стекнат до 4-та година. Значи, тоалетниот тренинг представува одвикнување на детето од пелени. Па родителите најчесто се среќаваат со следните предизвици. Кога е времето да почнеме со тоалетен тренинг? На интернет добиваат најразлични информации, рано е, почекајте да биде спремно, почекајте го да почне да зборува. Покасно, следниот предизвик е како да препознам дали моето дете е спремно за да отпочнеме со тоалетен тренинг, кои се тие знаци на кои што треба да обратиме внимание, па од каде да почнам, што е прво, што е следно, кои се чекорите, па ако детето одбие да седне на нокширот, како да се справам, па дали да чекам дека да проговори детето, тоа само да почне да кажува. Значи, физиолошки и теоретски детето е спремно за отпочнување со тоалетниот тренинг на 18-месечна возраст. Американската асоциација на педиатри и Канадското здружение на педиатри ја препорачуваат возраста од 18 до 24 месеци. Значи, тоа е оној клучен период кога децата треба да отпочнат со тоалетен тренинг и да го завршат тоалетниот тренинг. Но при тоа тие наведуваат дека со отпочнувањето на тоалетниот тренинг детето треба да биде физиолошки и психолошки зрело. Тоа значи дека некои деца ќе се одвикнат од пелени после првата година, а некои нема да успеат, нема да бидат спремни до 3-та година. До 3-та. Дали не би рекла баш така. Значи, многу зависи од одлуката кога родителот ќе почне да го припрема детето за тоалетен тренинг. Значи, ако детето на 18 месеци, значи невротипичните деца, сите се спремни на 18 месеци да се отпочне со тоалетниот тренинг, односно да се заврши до 24-та година. И момчињата и девојчињата се подеднакво подготвени да ги остават пелените на таа возраст? Тоа прашање често го поставуваат кој попрво го совладува тоалетниот тренинг. Направени се истражувања
кој што покажува дека девојчињата 3 до 4 месеци се порано го усвојуваат тоалетниот тренинг, но други пак истражувања покажуваат тоа е резултат на тоа што девојчињата се малце побрзо спремни за отпочнување на тоалетен тренинг и порано го отпочнуваат тоалетниот тренинг, односно кај нив миелинизацијата на нервните влакна порано започнува, порано ги завршуваат, ги усвојуваат некои од вештините од момчињата, а и социјалната средина има поголеми очекувања од девојчињата, значи девојчињата за 3 до 4 месеци порано го завршуваат тоалетниот тренинг од момчињата, но сепак пак е индивидуална карактеристика. А што е со предвремено родените деца? Американската асоцијација на педиатри, значи стручните лица, го наведуваат периодот од 18 до 24 месеци и при тоа треба да се внимава дали детето е подготвено, дали е развојно подготвено за да се спроведе тоалетниот тренинг, односно тоа треба да биде физиолошки и психолошки спремно. Што значи физиолошки? Значи да може да се движи добро, да е мобилно, да може да оди од една соба во друга соба, да може да ги соблече лиштата, да може да седи 5 до 10 минути правилно да седи, потоа да може да манипулира со играчките, да дигне одредена тежина на предмети. Тоа се во делот на физиолошката подготвеност, на психолошката подготвеност, значи детето треба да има разбирање на говорот, односно да разбере едноставни говорни налози, да ја познава телесната шема, да извршува налози од секојдневниот живот, стани, седни, дојди, да може да имитира. Значи, за да може да се отпочне со тоалетниот тренинг, потребни се некои основни познавања. Децата со развојни нарушувања, родителите кај нив го започнуваат тоалетниот тренинг многу подоцна. Ова важи и за нив, дека треба да се почне, ако развојно детето е на 18 месеци, треба да почнат со тоалетен тренинг. Но тие во почетокот повеќе се преокупирани со состојбата на самото дете и не им паѓа на памет да почнат со тоалетниот тренинг. Значи, кај децата со развојни нарушувања се препорачува да се направи развојна проценка. Ако детето е развојно според развојните тестови 18 месеци, значи може да се отпочне со тоалетен тренинг. Што значи тоа? Значи ако детето е 2 години, а е развојно на 18 месеци, можеме да го отпочнеме тоалетниот тренинг. Ако не е развојно на 18 месеци, треба да се почека, не се препорачува да се отпочне со тоалетниот тренинг. Но и тука не смееме да чекаме долго, значи тие препорачуваат 3 месеци да почекаме. При тоа да го искористиме моментот да го подготвиме детето. Во не успееме да го подготвиме, тогаш се препорачуваат методите на совладување на тоалетниот тренинг, оние со оперантно условување. Кои се најефикасните методи кои што даваат резултат? Во за откажување на пелените? 20-30 години методите многу се променети, од режимски, неструктурирани, до полуструктурирани, структурирани, фокусирани на детето. Така да во последно време можеме да ги поделиме во две поголеми групи. Едната група е методи кои што се фокусирани на детето и методи кои што се фокусирани на родителот, односно на самиот третман. Методите кои што се фокусирани на детето, тука е методата на Бразелтон, Спок и Монтесори. Стручните лица, како златен стандард, ја препорачуваат методата на Бразелтон. Тоа е метода која што е структурирана и која што е фокусирана на детето, односно на неговата физиолошка и психолошка спремност. Можете ли да ни опишете како изгледа? Се прави проценка, значи на родителите им се кажува кои се тие знаци на кои што можат да утврдат, да ги препознаат знаците дека се децата спремни и почнуваат постепено, чекор по чекор, без притисок. Значи, прво најтешко им е на родителите да го седнат детето на нокширот. Значи, тука ако успеат да го седнат на нокширот, пола работа е завршена, нокшир или шолја. Со адаптер? Да, при тоа треба да се внимава да не му висат нозете на детето, да има тврда подлога или пак нокширот да не биде превише мал за детето, па да биде лошо свиткано, да има лоша позиција на седење. И овој метод, значи, не ги форсира родителите брзо и со притисок да го учат детето, него постепено да го привикнуваат на тоалетот и на тоалетниот тренинг. Втората група на методи се поинтензивните, односно фокусирана на родителот. Тука се Фокс и Азриен. Тие сметаат дека ако родителот е спремен да го спроведе тоалетниот тренинг, тој ќе може да го подготви детето и многу брзо да го навикне на користење на
тоалетот. Кај овие методи препорачуваат родителите да направат добар план, дали се слободни, затоа што бараат многу голема континуитет, значи континуираност во спроведувањето на тоалетниот тренинг, и од кога родителот ќе се подготви, ќе го одреди времето, односно и ќе процени дека детето, и тие се фокусираат на спремноста на детето, од кога ќе утврда дека детето е спремно, се одредува датумот кога се почнува и тогаш користат 4 степени, односно му дават повеќе вода да пијат, столени грицки да јадат за да може да пијат, почесто одат во тоалет. Тоалетот се бележи, одењето во тоалет се бележи во сати на колку време отишле, што направило детето, како реагирало детето, и на крајот му дават и блага награда за позитивно извршената. Значи со пофалби награда сега. И кај бразалто имаме со пофалби и награди. Ниту еден од овие методи не е насилен. Само што методот на Азрин и Фокс, поинтензивната метода, поинтензивно, значи мајката треба, значи неколку дена да биде близу до тоалетот со детето и постојано да го носи на одредено време во тоалет. И третите тие што ги спомнав како оперантно условување, овие методи се користат кај деца уште на рана возраст, значи со оваа метода децата на 6-месечна возраст се по одреден принцип се седнуваат на тоалет. Обично тоа го прават преку супервизија на стручно лице, значи се седнуваат пред спиење, после станување од спиење, пред јадење, после јадење, и на некој им се дава аларм за детектирање на влажна пелена, и кога ќе задзвони алармот дека пелената е влажна, родителот треба да го седни детето на тоалет, значи оперантно го условува дека кога е влажна пелената треба да се седи на нокшир. И родителите треба да го седнуваат што почесто, секогаш кога самите ќе проценат дека има потреба да го седнат на тоалетот. Оваа метода е малку подолга, но истражувањата покажале дека трае подолго, но не дава компликации. Значи не се појавуваат компликации кај со примената на ова оперантно условување. И покрај тоа што децата не се физиолошки подготвени за тој чекор? Тие не бара да детето го спроведе, туку да се условува дека треба да седи, полека да се запознава уште додека не е свесно за самата функција. Колку време од проведувањето на тоалетниот тренинг треба да се очекуваат резултати? Односно детето да се одвикне од пелена и да направи транзиција на нокширче? Резултатите се индивидуална, пак ќе кажам карактеристика, некои деца многу побрзо, некои деца побавно. Значи ние направивме едно наше истражување каде што најголемиот број од родителите го завршија тоалетниот тренинг за 1 месец, но имаме и родители кои што во просек од 3 до 4 месеци го спроведуваат тоалетниот тренинг. Истражувањата покажуваат дека тоалетниот тренинг во просек се спроведува од 3 до 6 месеци, но имаме и родители кои што не може да го спроведат тоалетниот тренинг и до 1 година, па и 2 години, значи тоа е индивидуална карактеристика и зависи од која метода ја применувате. Значи методата која што е побавна, таа дава и не врши притисок на детето и е подолга, значи резултатите се најчесто од 3 до 6 месеци, а додека овие интензивните методи дават побрзи резултати. Например, Фокс и Азриен во нивните помали студии дале резултат дека и за 4,5 часа може да ги навикнат невротипичните деца на користење на тоалетот. Има родители кои што се преамбициозни, сакаат што порано да ги тргнат пелените и да го навикнат нивното дете да седи на нокширче. Сега, дали бебињата, односно децата што порано или пак подоцна се одвикнале од пелени, се подобри или пак полоши во споредба со другите деца? Значи, јас искрено да ви кажам, во последно време родителите се многу попусливи спрема децата, многу се осетливи, сензибилни. Затоа и на почеток на емисијата споменав дека има деци на 3 годишна возраст што се се уште со пелени. Кај нас нашето истражување покажа дека тоалетниот тренинг го започнуваат на најголемиот дел на 3,5 годишна возраст. Дури имавме и во примерокот и родители кои на 4,5 и 5 годишна возраст се уште го нема започнато тоалетниот тренинг.
Значи, родителот е тој што го одредува времето кога ќе го почне тоалетниот тренинг и при тоа треба да внимава дали детето е спремно. Значи, на тие знаци дека во колку детето ја трга пелената, сигнализира дека е влажна пелената, дека се крие кога оди да врши дефекација, кога веќе разбира, кога покажува интерес, кога возрастните одат во тоалет, значи тоа се некои знаци кои што треба да ги следи, дека да знае дека е веќе детето спремно и да го отпочне тоалетниот тренинг. Многу од родителите кога ќе ги прашаме дали го започнавте тоалетниот тренинг, не зошто, па оно ми кажува ја влечи пелената, мисла дека детето кога што ми ја влечи пелената, веќе е на чекор да ни каже спонтано дека има потреба да оди во тоалет. Тоа не е така, значи за секое дете треба, ако ништо друго, минимален тренинг за усвојување на тоалетниот тренинг. Значи само од себе нема да се случи. Нема да се случи. Сега во однос на тоа дали порано или подоцна, истражувањата покажале дека децата кои што е започна тоалетниот тренинг порано, тоалетниот тренинг ќе трае подолго време. Значи се додека тоа не стане спремно за да го заврши тоалетниот тренинг, но не се појавуваат компликации. Во колку тоалетниот тренинг се спроведува во времето кога детето е развојно спремно за тоалетниот тренинг, самата обука ќе трае побрзо и нема да има компликации. Но и долгото држење на детето во пелени ствара проблеми. Значи, мора да си признаеме дека ни е полесно детето да биде во пелени, отколку да трчиме на секое во тоалет, да менјаме мокри пелени, да бришиме. Но и долгото држење на детето во пелени доведува до компликации. Истражувањата покажале дека деца кои што се одвикнуваат покасно од пелените, покажуваат поголем број на компликации во смисла тантруми, врискање, не дават пелената да им се тргне, не сака да седнат на нокшир, инконтиненција, обстипација, значи се појавуваат одредени... Понекогаш и свесно ја задржуваат столицата кога не сакаат да седнат на нокширче. Па точно, тоа дете е освестено дека треба во пелени да ја врши дефекацијата. Значи, тоа е збунето сега. Значи, тоа е свесно дете, пошто е поголемо, веќе е свесно и свесно е дека тоа треба да се прави во пелена. И затоа, веќе воспоставило некоја контрола на сфинктерите и чека да му ја стават пелената. И тука треба да го разусловиме тоа дете. Затоа треба да се започне на време. На време да се започне и родителот, ако најде на некои проблеми, да побара стручна поддршка. Ќе ги вклучиме и гледачите, доколку имаат некое прашање, да го постават во програма. Ние продолжуваме понатаму, што најнапред децата може да контролираат? Дали е тоа уринирањето или пак празнењето на дебелото црево, дефекацијата? Значи, кога станува збор за тоалетниот тренинг, прво се тргнува од да го средиме детето да го врши дефекација или мокрење во нокшир или во шолја. А потоа да ни кажува. Родителите се во заблуда, сметаат дека обратно, треба прво да ни каже, па потоа да го контролираме. Значи, обратен е процесот. Дали ноќно или денско, мокрење, значи исто е индивидуална карактеристика. Имаме деца кои што многу мали, кога ќе ги пресоблечеме наутро, гледаме дека пелената им ја сува. Тие веќе ноќното мокрење на некој начин го контролираат. Кај некои деца оди побрзо дневното, кај некои деца оди побрзо ноќното, но поголемиот дел од децата го совладуваат дневното. Паралелно одиме и со мокрењето и со дефекацијата. Сега имаме еден мал број на деца кои што имат исклучок, например, мокрењето го вршат на нокшир, дефекацијата во пелена или обратно, значи сето тоа е индивидуално. И како тоа се решава? Па со трпение и со тренинг тоалетен, со вежбање. Значи, ако детето ја бара пелената, значи, има некоја контрола врз сфинктерите, ја бара пелената за да ги изврши физиолошките потреби, значи ќе ги советуваме родителите да му ја стават пелената само тогаш кога и да го седнат со пелена на нокширот. Со пелена на нокширот. Со пелена на нокширот, значи да свати дека тука се врши
физиолошката потреба, а потоа да ја соблечат пелената и да ја стават во нокширо, дека тука треба да стои. И тоа полека треба трпение, ама во колку се почне за една недела се регулира. Значи за една седмица може да се реши. Регулира. Значи многу е битно тој континуитет. Значи родителите доследноста на родителите. Доследноста, континуитетот во спроведувањето на тоалетниот тренинг. Имаме гледач, ќе му дадеме предност да го слушнеме прашањето. Добар ден. Добар ден. Повелете. На телефон ваша гледачка од Прилеп се јавувам во врска со темава многу интересна, добро рече докторката, многу малку експлоатирана на телевизија во медиумите. Меѓутоа мислам оти не е некој проблем голем, можда и затоа толку малку се експлоатира, колку што во последно време јас проблемот го гледам на друго место. Убави се сите тие испитувања и следења на статистички показатели. Јас ќе замолам само да режем малку погласно во студиото, бидејќи многу слабо слушаме. Аха, викам, така? Ние се соочивме. Добра. Ние се соочивме со еден проблем што мислам дека почесто сега ќе го има, пошто на сите децата ни заминаа во странство. Така да мислам овој проблем го имаат и други. Јас сум баба во случај на детенце што летоска беа детеца дојдени тука комплетна месец-две на годишен одмор во Македонија. Детето имаше 20 месеци и тоа е страшно паметно и комуникативно дете што зборува странски јазик во државата кај што живее, затоа што оди во градинка од 9 месеци, а зборува македонски со сите нас останати без проблем. И ние летово решихме, пошто тој беше многу спремен, беше слечен без пелена во кратки панталончиња, која ќе видевме дека почна да мочка. И му викаме брзо, тоа се прави овде на шолја. Први имавме шолја, па после му купивме и нокшички. И тој многу брзо осети, свати дека кој ќе му дојде притисокот за мочкање, само не знае ни да зборува целосно, него трчка по мене и вика мочка и разбирам што треба да се прави. Така. Сето тоа многу брзо се абсолвира во рок од 2 недели. Вие така брзо го успеавте да го откажете детето од пелени, да му ги тргнете пелените. Да, и сето се случи во рок од 2 недели и бевме многу задоволни. Некогаш се случуваше да сгреши, некогаш не, меѓутоа дојде крајот на годишниот одмор, децата се замина и тој продолжи во градинка. Истото тоа, кој ќе го почувствуваше осетот дека треба да оди во тоалет, детето трча по воспитачката и вика мочка. Таја на незиниот јазик не разбира детето што зборува, дури имале и некој детски лик што го викале мочи, па го штипкала и му велела, браво, мочи, така, не препознала всушност дека треба да го однесе во тоалет. Ете, тоа е тој проблем и детето повторно се врати назад, ретерираше, да, пошто виде дека не се разбира во моментот. Што е со овој проблем сега, што мислам оти многу семејства ќе го имаат, и убаво е кога е родителот тука до него почесто, меѓутоа денес децата нас ни се сите препуштени на така, и во градинка. Во градинките и така. Мислам дека е тоа поголемо прашање што треба малку поинаку да се од друг аспект да се разгледува сега. Ви благодарам за вклучувањето во програма, што го споделивте вашето искуство и ве слушнавме на кој начин успеале да воспостават всушност тоалетен тренинг. Во градинката проблемот се јавил поново, затоа што имало недоразбирање. Значи, проблемот јас го гледам во комуникацијата меѓу возрастните. Значи, родителите требало да ја објаснат на воспитачката и да ја дадат знаење дека детето е во фаза на совладување на тоалетен тренинг, значи и во периодот кога детето го совладува тоалетниот тренинг и отпосле од кога ќе го совлада тоалетниот тренинг, ние треба да очекуваме да имаме несреќи, односно изненадни мокрења во гаките. И во градинката треба да им се дадат јасни насоки, значи нашите пациенти, моите пациенти кои што бараат стручен совет за спроведување на тоалетен тренинг, имаат позитивни искуства со градинките, бидејќи комуницираат со воспитачките. Воспитачките секогаш се волни да излезат во пресред. Значи треба да се градинката не треба негативно да влие врз не треба негативно. од пелени. Порано беа терапевски градинките, сега јас не знам дали спроведуваат, имат програма за тоалетен тренинг, но искуството мое покажува дека родителите имаат добра соработка со воспитачките и кога го отпочнува тоалетниот тренинг,
тие им соопштуваат на воспитачките и најчесто воспитачките соработуваат со родителите. Значи, треба да му ги кажат сигналите, говорот. Значи, имаме деца кои што можеби не зборуваат, но имаат некој гест или некој сигнал кој што даваат и на воспитачката и се објаснува како детето покажува кога му се оди во тоалет. Или како, кој термин го користи кога оди во тоалет. И во колку на воспитачката и е дадено упатство, ја верувам дека не би се случило ова. Имам уште еден гледач, ќе го вклучиме во програма. Добар ден. Добар ден за следниот гледач во магазинот за родителство 0+ месеци. Еве уште една можност за него. Ало. Во програма сте, повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Баба сум на 2,5 годишна внука. Така. За мочкање си кажува на 2 години и 2-3 месеци, а за какање уште какат во пелени. И вас ви представува тоа проблем, сакате да најдете решение на оваа ситуација. Да, кажува дека е се какат. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Пред малку вие појаснивте всушност како тоа треба да се изведе. Што би вклучил тренингот, еве накратко во 2 реченици. Па сега немам доволно информации, значи ако кака во пелена, значи тоа сватило дека треба да кака во пелена. Потоа треба да видите дали седи со кака со искакана пелена, со полна пелена на столица. Ако седи, значи на детето му е удобно, тогаш може да има и некој сензорен проблем. Значи тука треба да се работи и како сензорна дисфункција, значи со сензорен терапевт. Понекогаш долгото одвикнување од пелени може да е и како резултат на сензорни дисфункции. Значи проблем во сензорната обработка на стимулациите кои што доаѓаат од надворешната средина. Ако во колку тоа ја изврши дефекацијата во пелената и не сака да седне и тогаш кажува, значи тогаш примерот кој што го кажа предмалку треба да ги забележат знаците, значи што ме детето 2 години и нешто, колку што развива 2 години, 2,5 години, тоа сигурно испушта звуци, црвене, дава некои знаци дека ќе врши физиолошка потреба, или веднаш да се седне, ако пишти, значи да се седне со пелена и постепено да се одвикнува од пелената. Некои родители во тој процес ги форсираат децата, многу се упорни да ги седнат на нокшир или пак на тоалетната школка, понекогаш и се обидуваат со казна да го решат проблемот. Може ли да се постигне нешто на таков начин? Првиот чекор е седнувањето на нокширот или на тоалетната школка. Ако детето наеднаш се седне на нокширот, значи може да се исплаши, може би сензорно да биде ладен нокширот или од некоја друга причина, многу е битно детето прво заедно да го купат нокширот. Да му се дозволи да го разгледаат нокширот. Па да ја седнат играчката. Па да го седнат облечено, дека ништо не е страшно, дека е безбедно. Па потоа да го седнат со пелена, па на крајот да го седнат соблечено. И полека со трпение со трпение, значи никако казна, казната само може да го изфрустрира и самите родители да си го продолжат периодот за тоалетен тренинг. Има нокшири што свират кога ќе бидат полни. Па не би препорачала нешто такво. По-добри се поедноставните нокшири, заради тоа што не знаеме дали детето има некој сензорен проблем. Значи таа свирка може да го, ако е аудитивно преосетливо, може да направи проблем или да го исплаши, ако е малце поанксиозно. Значи, што поедноставни нокшири, по-се практични. Уште еден гледач ке вклучиме. Добар ден. Добар ден за следниот гледач. Се исклучил добро. Ги посочивте најчестите родителски грешки. Меѓу грешките, условно речено, би можело да се посочи и нивната неподготвеност за целиот овој процес. Треба да се наоружат очигледно со големо трпение. Точно, треба да се... Како да го совладаат стресот во тие ситуации? Како да го менаџираат? Па овака секако, сепак тоа е нивно дете. Сите треба да признаеме тоа што го реков, дека ни е полесно детето да биде во пелен, отколку да трчиме постојано во тоалет или да пресоблекуваме мокри алишта. Значи, родителите треба во самиот тој процес да влезат релаксирани. А ако едниот родител е по-нервозен, нема трпение, значи тој треба да се отстрани да не учествува во самиот тоалетен тренинг. Тогаш
улогата на тоалетен водич на детето за тоалетен тренинг треба да биде другиот родител. Ако и двајцата родители немаат трпение, тогаш се бара или баба или да се ангажира некој стручно лице. Значи родителите пред се треба да знаат дека станува збор за нивното дете, дека треба да има трпение и дека во колку има трпение и во колку ги следат чекорите, постепено го навикнуваат, ќе имаат побрзо резултати. Значи треба да бидат доследни. Доследни, треба значи кога ќе се почне тоалетниот тренинг, не треба да се прекине. Родителите најчесто ја прават грешката за тоа што денеска сум изморена, па ајде нека врши нужда во пелена. Ја вадат, ја враќаат, ја отфрлаат пелената и на тој начин му праќаат двојни пораки. Го збунуваат самото дете. Зошто вчера мама ми извади пелената, па денес ми ја стави пелената. Значи не треба да се збунува детето. А што е со оние деца кои што навечер не се секогаш суви? Дали е прифатливо за време на тоалетниот тренинг понекогаш да се врати пелената за време на сонот? Па овака сега зависи која метода. Значи методата по Бразелтон дозволува ноќе, дење да се извади пелената, а ноќе уште малку да се носи пелената. А додека ова поинтензивната ги препорачуваат тренингакичките, постилање на мушамка на креветот или ноќно будење еднаш до 2 пати на детето. Некои родители во 2 часот пополно го будат детето, го носат во тоалет и го враќаат. И препорачуваат исто така 2 часа пред спиење да не да не ме сватат погрешно родителите, или да не пие многу голема количина на вода. На течности. Кога зборуваме за доследноста, понекогаш има потреба да се патува за време на тоалетниот тренинг, дали нокширот да се носи секаде? Во автомобилот, во авионот, во возот, со што и да се патува. Овака сега, кога се почува тоалетниот тренинг, треба да се планира да не се прават такви некои промени во семејството. Значи, најдобро е да го спроведуваат кога не планираат некаден да патуваат или да се селат. Но животот е непредвидлив и некогаш имаме потреба да се патува. Значи, во колку се патува со кола, тогаш не е проблем да се носи нокширот. Во колку се патува со друго превозно средство, значи родителот може да ја врати. Некој од стручителица само во тие случаи може да ја вратат пелената, други пак велат дека треба родителот да носи повеќе тренингачички, повеќе чиста облека и да гледа каде има тоалет, за да може да го однесе детето да ја изврши нуждата во тоалет. Јас ви благодарам многу за вашето денешно гостување и за појаснувањето што не ги дадовте, поврзани со тоалетниот тренинг и одвикнувањето од пелените, процес кој што е проследен со големи предизвици кај родителите. Ви благодарам за поканата и ми беше чест денеска да бидам тука. Беше задоволство што бевте во студиото на Телма. Ќе се видиме повторно, а гледачите на Телма нека останат, бидејќи следува уште еден интересен сегмент на магазинот за родителство 0+ месеци. Овој пат ќе проговориме за предизвиците што ги носи раната адолесценција кај децата. Како што растат децата, така се менуваат и родителските предизвици. Какви промени се забележуваат во раната адолесценција кај младите и на што треба да внимаваат родителите? Разговараме со професор доктор Марија Ралева, психијатар за деца и млади од Институтот Алтернатива. Професорке, добре ни дојдовте во студиото на Телма. Добар ден. Кога зборуваме за рана адолесценција, на која возраст се младите кои што припаѓаат во оваа категорија? Раната адолесценција е периодот некаде од 9-та до 13-та година од животот, 13-14 година, која што според различни категоризации може да се поместува плюс-минус, меѓутоа факт е дека современите текови на животот придонесуваат адолесценцијата да почне порано. Тенденциите се тие, така што тоа е период кога се случуваат интензивни биолошки промени. Пред се должат на хормоналните промени кои што влијаат значително во развојот на мозочните подрачја, кои што се под дивно влијание и каде што се случуваат бројни промени отворени за натамошно созревање, можно за учење, за развивање и интегрирање понатаму сето тоа во искуството на индивидуата.
Значи, обележено е со периодот на пубертетот, што е вака познато општо. Меѓутоа, многу порано почнува отколку што самите знаци на пубертетот почнуваат. Мозочните промени се случуваат многу порано. Сензитивните клетки стануваат мощне чувствителни на хормоналните промени, што доведува до поизразена сензитивност, чувствителност, па се случуваат реакции на неочекувани пресврти во расположението, во емоциите, нагли радости, нагли... Бурен овој период, професорке. Не име лесно ни на младите, ниту на родителите. Таги, периоди на тагување, плачење, промена на однесувањето што е под влијание на емоциите. Така што овие знаци родителите многу брзо ги забележуваат веќе некаде околу 9-та, 10-та година кај своите деца. Како што споменавте, ова е чувствителен период, кога многу млади физичкиот изглед го споредуваат со некој идеализирана слика. Кои се покритични кон телесниот изглед? Дали се тоа девојчињата или пак момчињата? Па, јасно е дека популарната култура страшно влијае врз идеалите што ги формираат момчињата и девојчињата за својот изглед, за своето држење, за своето однесување. Па сега, знаете, се чита на интернет и се прилагодува според тие препораки што се учат таму. Така што, но од секогаш девојчињата се многу по чувствителни на својата надворешност, на својот изглед, на тоа како сакаат да бидат, како сакаат да изгледаат и моделите што им се нудат. Така што многу повеќе се одразува на девојчињата, но и момчињата се повеќе учествуваат во тој тренд да се повикуваат на сликите кои што им се нудат и моделите кои што ги следат. Сега, тие би сакале повеќе да бидат со пријателите отколку со своето семејство, особено не со родителите, стануваат критични кон родителите, сваќаат дека не се совршени, ги стакнуваат нивните грешки. Од ситуација кога мамо знаеш се, доаѓа до мамо ти не знаеш ништо. Па како да се превроди овој период? Ова многу го кажавте, затоа што е една универзална ситуација. Особено на таа возраст, колебливоста меѓу припадништвото кон семејството и приклучувањето кон своите врсници, кон својата врсничка група е сериозно доведено во една конфликтна ситуација, каде да се одговори побрзо, дали на врсниците или на барањата на родителите, односно на лојалноста кон родителите. И тука адолесцентите се во една многу сериозна ситуација на донесување избор кому да се приклонат побрзо. И всушност доаѓа до честопати парадоксални реакции на грубост, на одбивност кон родителите, на дрскост која што всушност е еден обид да се стави граница на тој однос и да се насочат кон своите врсници. Понекогаш тоа и се разбира многу чудно од страна на родителите што се случува со моето дете. До сега беше љубезно, прифаќаше се, одеднаш стана негацијски настроено, ништо не сака, се одбива, за се вели не. Всушност тоа е обидот, нели, како да се излезе во пресрет на своите врсници и како да се стават границите кон семејството. И морам да речам дека е тоа навистина една тешка ситуација за самите адолесценти и неблагодарна. Апсолутно. Сега ти имаат потреба нели да припаѓаат во врснички групи и да наликуваат на нив. Имаат едно мото да бидат слични и во изгледот и во однесувањето, па можеме да забележиме дека сите имаат унифициран изглед, иста фризура, исти дуксери, фармерки, капулјачи, да. Да. Сега што однесување кое што е така доста маркантно. Па и така забележливо заради
неспретноста, движењата кои што ги изведуваат, па тури се пренагласени. Пренагласени, токму така. Што доколку некој не успее да се вклопи во групата или пак двои со автентичноста во изгледот и во однесувањето, може ли тоа да представува проблем во раната адолесценција? Тоа може да биде понекогаш и посериозен проблем, ако не се вклопува адолесцентот во својата група, тинејџерот во својата група, може да се доживее како различен, може да се доживее разни облици на отфрлување. Ако е тоа придружено уште и со неприфаќање од самата група, тогаш навистина се сериозни последиците на отфрленост, неприфатеност, ненаоѓање, поддршка и потпора меѓу своите, чувството на самодоверба, на самопочит не може да се воспостави или да се гради во една здрава насока. Така што многумина адолесценти страдаат во овој период, токму затоа што не се соодветно прифатени од своите врсници или се различни или по нешто одстапуваат. Понекогаш оригиналноста во овој период исто така се вреднува, меѓутоа повторно конформизмот надвладува, па потребата за истоветност, за различност од возрастните, различност од другите, меѓутоа сличност со својата група, своите другари, другарки, кои што се истомисленици, кои што навистина се поддржуваат едни со други во тоа. Во овој период може да се јави и експериментирањето со цигарите, со супстанци, влегување во ризично однесување. Од што зависи ова, дали ќе биде помалку или повеќе присутно или пак сосема ќе отсуствува? Адолесценцијата е период на интензивна потрага по ново, по нови искуства, нови доживувања. И тоа ново ветува на градувачки ситуации доживувања, што се особено пожални. Всушност и адолесцентниот мозок е така, да речам, наштелуван, бидејќи потрагата по ново е една од навистина најважните ситуации кои што се случуваат. Тоа ново всушност ги става под ризик од потрага по нови искуства, ризични ситуации, експериментирање со разни нови работи, пушење, алкохол, не е исклучено и разни психоактивни субстанции. Така што ако нема тука водство од страна на возрастни и доверба од страна на во возрастните кое што се создава и претходно, но и овде треба да се поддржува, може навистина да биде застранувањето во тој поглед сериозно. Затоа родителите треба да бидат свесни за ризикот во кој може да се впуштат нивните адолесценти и за ризичното однесување што им е својствено и што им е дел од адолесцентниот предизвик. И да се сообразат со тоа, водејќи ги меко низ тие ризични ситуации, да го искусат на некој начин ризикот, меѓутоа сепак да осетат и заштита и поддршка од нивна страна, ако се доведе во прашање и нивната сигурност, безбедност, да ги подучат, да ги водат во здрави облици на експериментирање и преземање ризици. Родителите често се жалат дека нивните деца попуштаат со училишниот успех. Па и тоа е дел од процесот на барање нови стимулации, а не само училишните искуства во учење, во класично учење, во читање и учење на лекции, туку желбата за учење треба да се проширува и на нови подрачја. Адолесцентите учат, многу учат, имаат голем капацитет за учење. И ако се насочуваат да учат вештини и стекнуваат знаења во области кои нив им се важни
и на начини кои што се потикнувачки и креативни, тогаш навистина можат да навлезат длабоко во нештата и да отпочнат со разни интереси кои што ќе бидат за нив многу значајни и може да ги водат понатаму во животот. Класичното учење нели станува помалку наликува на семејната ситуација, односно односот со наставниците, со професорите, наликува на односот со родителите кои постојано ги подучуваат во нешто, им наметнуваат одредени рестрикции, граници и така натаму, а постојано се настојуваат да се измолкнат од тие граници. И тука е всушност и отпорот некогаш кон учење, немање интерес повеќе за тоа, меѓутоа креативноста во пристапот и од страна на наставниците исто така може навистина да ги поттикне и да ги вклучи и оние ученици кои што покажуваат вакви состојби, вакви знаци. Отстапки, така, од досегашното, од тогашното однесување. Споменавте дека има бројни емоционални промени во овој период во раната адолесценција. Децата стануваат свесни за сопствените емоции, за тугите емоции. Тука и чувството на љубов, симпатии се јавуваат. Но дали може да бидат поинтензивни и нервозите, анксиозноста, поради неискуството животно во одредени ситуации животни? Токму така е. Имено емоционалниот поттик кој што се случува значително во овој период, всушност доведува до често пати импулсивни постапки, нагли, неочекувани пресврти, што доведува до незадоволство брзо, до бурно манифестирање на емоциите, до растоварување, до плачење, до негирање. Веднаш се менуваат односите кон некого или нешто кои биле претходно особено наклонети, токму затоа што очекувањата не биле исполнети. Така што овие брзи и нагли промени доведуваат до чести изливи на меѓутоа, од друга страна пак можноста да ги согледаат своите емоции, да разговараат за нив, да имаат увид во тоа што чувствуваат, како чувствуваат, на кој начин го изразуваат тоа, може да им помогне значително да овладаат со своите емоционални состојби и исто така кај другите, кај своите врсници и кај останатите да ги препознаваат овие состојби, да ги антиципираат, да одговараат посоодветно на нив, така што тие можности се прошируваат и се зголемуваат и некои адолесценти веќе рано стекнуваат многу добар увид и во своите и во тугите емоционални доживувања и особености на овој план. Младите во раната адолесценција се колебаат помеѓу зрелоста и детското однесување. Колку често се случува во овој период да се откажат од некој хоби или некои интереси што ги имале од детството, за да покажат дека се повозрасни, поинакви? Па, токму таа потреба по ново, потреба по некои различни стимулации и предизвици од оние на кои биле навикнати претходно, доведува до промена во нивните претходни интереси, промена на хобија, да речеме, деца што до тогаш биле ориентирани кон музика, кон инструменти, кон може нагло во таа возраст да прекинат, да изгубат интерес или да сметаат дека веќе тоа не ги интересира, туку друг вид музика е многу поспецифичен и многу пожелен за нив. Разни спортови кои што биле претходно многу важни, сега престануваат да го губат своето значење. Токму затоа што други некои нови идеи се јавуваат и нови предизвици стануваат важни да се освојат, да се стекне
искуство, да се овлада со нови вештини. Бидејќи, знаете, кај адолесцентите, особено во овој период, некако таа импулсивна страна, нагла страна на обележје на мозочните функции е далеку поизразена, отколку она попромислена, повеќе планирачки дел од овие функции, така кои што и подоцна се развиваат. Така што понекогаш многу нејасно е мотивацијата за нешто, од каде сега, па тоа образложенијата не можат секогаш да ги следат интересите, меѓутоа повторно е групата таја која што определува што ќе биде интересно, кон што ќе се цели, кон што ќе се стреми адолесцентот во своите натамошни активности и изведувања. Родителите во овој период се исправени пред навистина големи предизвици. Нивното дете многу брзо се менува, понекогаш велат дека повеќе не го препознаваат. Па како тие, на што ти е добрнат внимание и како тие да постапат за овој период да помине што побезволно? Едните и другите се на мака. Морам да речам дека и на родителите не им е лесно и на адолесцентите. Меѓутоа, од друга страна имаат можност навистина заемно да уживаат во овој период, разбирајќи ги сите овие промени кои што се случуваат. Сваќајќи ги како нормален дел од растењето, од созревањето, сеќавајќи се на својот адолесцентен период, на тоа како нивното искуство со нивните родители може многу да им помогне да ги разберат, да се навратат на тоа, да им покажат дека ги разбираат и да им понудат поддршка во сето тоа. Затоа што понекогаш не е доволно само да имате контрола или некој начин следење на однесувањето на адолесцентите. Нив им треба и покажување на разбирање, покажување понекогаш и толеранција кон нивните наводни грешки, пропусти или несоодветни однесувања кои што се, а потоа и можност за разговор и разбирање и прифаќање на нивните емоции кои што се променливи, кои што се поизбувливи, понагли и помалку пријатни отколку претходно. И тоа може секако да помогне многу на самите адолесценти да почувствуваат поголема доверба во своите родители, да им се обратат кога им треба помош, да им се обратат со споделување на своите искуства и да развиваат взаемни односи кои што не се однесуваат толку на контролата на однесувањето, туку повеќе на меѓусебното воспоставување, контакт, комуникација и наоѓање заеднички решенија во дадени ситуации кога тоа представува проблем. Советувате ли родителите да побараат понекогаш помош, да посетуваат работилници? Знаеме дека кога имаат проблем со помало дете, родителите одат на консултации кај психијатарот или психологот, но нова возраст дали е потребно детето и родителот да бидат присутни? Како тоа изгледа? Се поголема е потребата од поддршка и на родителството во овој период и на адолесцентите во овој период. Оттаму и бројни програми се развиени за поддршка на комуникацијата родител-адолесцент, разбирањето и меѓусебното прифаќање и натамошно совладување на проблеми и предизвици кои што стојат пред нив. Еден од таквите програми го спроведува и Институтот Алтернатива, кој што се спроведува во основните училишта во Скопје. Тоа се програми и за родителите и за адолесцентите во траење од 6 недели, каде што се присутни едните и другите и низ групен еден процес, низ структурирани работилници се работи на подобрување на меѓусебниот однос, на подобро разбирање, на
превенција на некои ментално здравствени потешкоти кои што можат да се јават во адолесценцијата, како што спомнавте, поголема анксиозност, депресивност и некои други чувства кои што за прв пат почнуваат да се јавуваат во таа возраст, и исто така намалување на стресот и кај родителите и кај адолесцентите, кој што особено е висок во родителските односи, родителско-детските односи во овој период. Така што јас топло им препорачувам на родителите да, ако имаат можност, да се приклучат кон ваквите групи во училиштата. Професорке, ви благодарам многу за вашето денешно гостување, што го оставивте апострофот на раната адолесценција, период кој што очигледно изобилува со бројни предизвици. Но секако има начин сето тоа и убаво и лесно да пројде. Па да, сигурно дека има начин и треба да ги наоѓаме секогаш тие начини кои што се конструктивни и за едната и за другата страна и доведуваат до зголемување на довербата и односите, подобрување на односите меѓу родителите и децата. Ви благодарам уште еднаш за гостувањето. Ви благодарам и јас. Ким се заблагодарам и на гледачите што и денеска не следеа со внимание. Почитувани, ова беше се во денешното издание на магазинот за родителство 0+ месеци. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте.